Ненавременно пристигнуване на лекарите от първата помощ за спасуване на човечките животи. Како да се однесуваат со сообраќајаци? Со непочитување на сообраќајните прописи, особено со паркирање на твоето возило на места неопределени за паркирање, ти си причина за можните несреќи. Ненавремена интервенција на полиција за сочувување на јавниот ред и мир. Исто така, со овој неетички чин, вие ги кршите нашите права како рамноправни граѓани. Ти кривотвориш со твојот семен буџет, бидејќи ќе плаќаш казни за непочитување на сообраќајните прописи. Овие пораки им ги испратија учениците од основното училиште Лирија, директно на несовестните возачи, кои ги паркираат своите возила на пешачките премини и тротоарите пред училиштата. Истото им го порача и тетовскиот градоначалник Сади Беджети. Ние имаме сега веќе нови паркинзи, имаме места кај да се паркират и со закон сакаме да е на некој начин промотивно да информираме сите граѓани да знаат да секоја погрешно паркирање, значи, ќе се казнува. Али целта не е да казнуваме, денеска тука сме да им кажуваме да бидат попажливи и дисциплинирани, као што можат да бидат надвор од нашиот град во Скопје, значи можат да го почитуваат законот, така ги сакаме и тука да бидат наши граѓаните да го почитуваат градот и јавниот интерес на градот и на луѓето. Мораме така да се придржаваме, пошто тука е покрај школото, судот и јавни објекти кои се во интерес, имаме многу покрет на децата и така во болницата, сите ќе правиме така, со тоа сакаме да обезбедиме, значи, пролазот да биде чист за граѓаните и за децата, па и возилата кои се потребни за децата. Тука за целта е тоа. Целта на едукативната сообраќајна акција под мотото «Тетово е и мое, не го уништувај» е преку најмладите, учениците од основните училишта, да придонесат за подигање на сообраќајната свест кај возачите. Треба се почесто да има вакви акции, за поздрав се овие акции, бидејќи со помош на учениците, со наша помош и со помош на локалната самоуправа, мислам дека ќе допринесе да се развие свеста за сообраќајната култура и почитување на правилата и прописите во сообраќајот. Примената на новите методи за надминување на сообраќајниот хаос во градот почна пред една недела. На непрописно паркираните возила, општинските власти започнаа да поставуваат блокатори на тркалата.